بالنسبه لمو حكم بالنسبه لابو يعلى وابو شيخ صحيح الاسناد صدوبر سنه سوبردوستن لانس كواتش دويد السودني وتن دراغي براشا توغا توسيكا دن يوم الحساب يوم الحساب دن دا برسبتكا دن كوغا كسوري تشي سي راشيستا كواتش دويد الفايسا بتاع الله جل جلاله يرني وجرتش او الله خوب من هما فهمتا او الله земи му го од него, она што ми нанесе зло. А блаже што ќе што? Ми нанесе зло, се фарам од него. Ти мој да му вратиш? Ше ќе обла? Нема. Тогаш овој други обшир рече, тогаш неговите добри дела. Ги барам неговите добри дела што ми нанесе зло на дунја. Немам. Тогаш мојме кревови врз него. Мојме кревови натоварати врз него. И Аллах джелле джелле ќе му рече. Зарем не можеш нешто друго да направиш? Зарем не можеш нешто друго да побараш? Ќе ќе Аллах, па што? Крени ја глава. Ирфа ресек. Ирфа ресек. Крени ја твата глава. Потигни го погледот. И ќе сопули на море. Кога ќе види палата, дженецка палата, украсена со најголеми бисери, со најдобри мерчани перли, како си каа таму. Имен хава ја роб! За кого е припремена ова палата, господаро? Рече, ова е припремена за оној кој ќе му халали на својот брат муслиман. За оној кој ќе му прости на брат муслиман. Ако ти му халалиш на твој брат, ќе ја ќе биде твоја. Рече, му халала. Му халала му Аллах. Тогаш Аллах джелле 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 худ ехилке биедејк, вадхоля дженне, земи го твојот брат за рака и влезете 20-та во дженне. Земи го твојот брат за рака и влезете 20-та во дженне. Не, драги брача, што значи простување? Да му простиш валлахи на братот муслиман. Да му наоѓаш секогаш што вели Омер ради Аллаху анху, секогаш кога братот се сгреши, рече му може би не знае, може и не видел, може и не сакал, може не одма да го казниш. Веднаш да му вратиш. محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والآحاد